Da, vije gledate i slušate radio što se gleda na programata na Radio Pela 96.8 FM. Kako što i napišavne na našiot Facebook profil, za денеска понеделник имам интересен разговор. Зошто велам интересен? Затоа што некои луѓе од идеја прават мал бизнис, а тој мал бизнис понекогаш се испаѓа, понекогаш не, но ќе видиме дали тоа и се испаѓа на младата Матеја Поповска, која што има 19 години и мене ми е многу мило што денеска ни е гостин во нашето студио. Ќе разговараме за нејзините оригинални идеи, односно нејзината идеја таа ја претвора во нешто многу уникатно. За што станува збор, ќе ни каже Матеја, а јас си посакувам едно срдечно добре дојде во нашето студио. Добро ве најдов, задоволството и честа се мој. Матеја, јас кажав дека твоите идеи ти ги реализираш на многу уникатен начин. Зашто станува збор? Но пред да ни кажеш зашто станува збор, ке ни кажеш која си, зашто си тука во нашето студио, колку години имаш, што учиш, што студираш, дали веќе ги реализираш твоите планови онака како што само очекуваш. Благодарам за прашањето. Јас сум Матеја Поповска, имам 19 години. Моментално студирам на два факултети. Едниот е во Скопје, на Филозофскиот факултет, Институтот за педагогија и во Битола, безбедност при работа на Славјанскиот универзитет. Но, работиш нешто сосема спротивно. Добро, кај нас во нашава земјичка, така младите прават. Ке учат, но работат нешто сосема спротивно. Дали тоа ти е желба од мали години што Абсолютно. Го работиш? Ајде да им кажеме на нашите гледачи, односно слушатели, за што станува збор? Да, станува збор за уметност, станува збор за рачни изработки, станува збор за нешто што јас многу сакам да го работам и ме исполнува. Тука имаме уметнички платна, изработени ни се со импасто техника, имаме накит, односно обетки, изработени од полимерна глина. Добро, јас направив тука еден мал колаж, што и не можеш да го видиш, ќе го гледат нашите гледачи, односно слушатели, тоа се дел од твоите уникатни работи, можеш слободно да не ги покажуваш тие работи и да ни кажеш за што станува збор. Гледам тука едно плишано играче, да. Тоа е сигурно не... Фуфу. Добро, некој ако го види ќе рече дека е нешто од Мапет Шоу, но тоа е Фуфу. Што е тоа? Фуфу е звездата на бизнисот, заштитното лице на целиот бизнис. Доколку ги отворите профилите каде што јас ги продавам изработките, би го виделе на многу слики Фуфу. Тоа е еден вид на заштитно лице на целиот бизнис. Добро, тие твои изработки коштат многу? Не. Значи, ги работиш така малку да има и за тебе и за тој што купува. Многу љубов. Многу има љубов. Се пак добро. Тие изработки, да... а цените се пристапни. Така, добро. Много. За сите они кои што не гледаат и слушаат, можат да видат интересни работи, да покажеме дел од тие работи. Еве, нешто што ни донесе тука и веднаш да им кажеме од што е направено и да го покажеме нормално. Тоа е... обетки. Вака само можеш да ги свртиш на кај камерата, ние колку можеме ќе покажеме. Јас ќе се обидам и со другата камера за да се види. Еве вака, те имаме тебе со Фуфу и тоа е што? Овие што е направено? Накит. Ова се обетки, изработени се од полимерна глина. Добро. Тие се купуваат за какви за какви прослави? За секакви прослави, за секој дневије. Не мора да биде некаква прослава во прашање. Нели треба да биде убави? Некој подарок годишнина, нешто, некој роден ден? Абсолютно. Па може подарок за друг. Зошто да не си подариме нешто и на себе си? Добро. Јас да прашам, кога тебе те контактираат на Facebook, како им одговараш, дали е таа порака автоматски или одговараш лично? Ти многу е важно, кога сакаш да купиш нешто, обично автоматските пораки идат, па што сакаш да нарачаш, како оди таа комуникација? Можат во секој време да не контактираат, јас сум константно достапна, одговарам лично јас на пораките, така да би им бале одлична комуникација. Нема автоматски пораки. Да, ние пред да го започнеме разговорот, јас малку сакав да дознам нешто за тебе. Дознам само дека имаш мал бизнис, но што е суштината на твоето работење? Која е суштината? Тоа е нешто комплексно, нели? Сите сакаме да правиме нешто што не исполнува. И јас сакав тоа што ми исполнува да го претворам во нешто комерцијално. Добро. Па, еве, тргнав
натаму кон тој пат, па ќе видиме до каде. Да, обично родителите знаат да речат сега ја претера. Два факултети, значи да, нешто што те тера напред, што ти носи диплома, а ти работиш нешто друго. Каква е поддршката од домашните? Имам целосна поддршка. Имам и од родителите, и од роднините, пријатели. Заради тоа што знае дека јас тоа што го работам, го сакам. Нели, дипломата јас ќе имам, тоа не е проблем, ама треба да правиме нешто што нас не исполнува. Не е само да чекориме напред, да имаме црно на бело, туку треба и ние да бидеме сретни и задоволни. Рече дека овој бизнес си го почнала ти многу скоро, да, од минатиот септември, така да речем. Што те натера на таква работа? А велиш дека тоа те исполнува, зашто до сега не го работиш? Так, зашто тоа е храброст. Опрашање, храброст, време, искуство. Јас првичната идеја имав уште за време кога почна короната, кога бевме сите затворени дома, па нели кога си сам, се константно мислиш на нешто и така, уште тогаш се роди идејата. Е, сега само беше прашање на време, на искуство, желба, доволно голема храброст. Така. И сега дојде тој момент. Но да ги направиш тие работи треба и малку нерви. Да бидеме реални, треба да ги погодиш тие работи. Да. Дали се случува нешто да преправаш или се е на прва? Не е се на прва, сите правиме грешки, се случува и на втора, и на трета, и на петта, и на десетта, така да се... А како се раѓаат тие идеи? Еве, може да видат оние кои што не гледаат, има, ќе го видиме и тоа, еден цвет гледам тука, да. Можеме да слободно да го покажеме, еве, вака јас ќе пуштам и другата камера, колку можеме да доловиме. Тоа е цвет, тоа е нешто обично, но... Треба многу нерви да се погоди бојата, позадината и сето тоа што ти е направено. Ова е нешто во вид на сликарско платно или грешно? Да, сликарско платно е опрашано. Дали овие сликарски платна ги правиш на оваа димензија или ако ти, еве, например, јас сакам да ти порачам исто вакво нешто, но да биде поголемо и да стои кај мене во соба. Дали можеш тоа да го направиш? Јас можам тоа да го направам, али не предпочитам да изработувам по нарачка, затоа што тоа е по-деликатно, сепак се што е нацртано е дел од мене. Сега кога некој би ми кажал, јас го сакам ова, ова и ова, јас тешко можам себе си да се спојам со туѓата идеја. Добро. Сум цртала и по нарачки, имало, али секогаш е по-комплексно. Прво ми требало време во глава да обработам идејата, што некој сака. Да обработам идејата во глава, да го спојам со моите желби и можности. И после да го така тоа би одело потешко и предпочитам да не работам по нарачка, али моментално на профилот на Фуфу се само овие димензии, ама сега работам на една нова колекција и таму ќе има платно од во различни големини. Си се запрашала ли некогаш што правиш, Матеја? Дали еве на пример некој ќе ти порача, не знам, десетина вакви работи, така. И да се запрашаш што правиш сега, си направила профил на Facebook, сакаш да ти тргне бизнисот, ти порачуваат, не можеш да стасаш. Немаше време. Се е до организацијата, се е до приоритетите, денес като што најприоритетно го завршам, утре друго, и организацијата е многу питна. Но и за овие работи треба да имаш и материјали. Каде ги набавуваш тие материјали? Кој ти помага во сето тоа? Сама не можеш се сигурно. Па поголем дел сама ги набавувам и ги изработувам, јас ги сликам, јас ги постирам. Така да во главно јас сум си и менаџер и фотограф и маркетинг менаџер и ги изработувам. Тука се пријателите, роднините, несебична поддршка константно, доаѓаат со мене, ми помагаат. Така. Али во главно, јас... Значи, ти си се, со станоците сама ги држиш, затоа што си ти и менеджер, и да. Директор, и фискална сигурност. Да. Не, се шегувам. Сакам да покажем уште нешто од твоите изработки. Да, имаме тука уште една јас што ја носам. Тоа е? Поинакво и ова е изработено со импасто техника и е така во некој посериозен... Што значи импасто техника? Па, импасто техниката е овие како поддигнати што се од површината, сега не знам колку може да видам. Добро. Тоа е суштината на импасто техниката и се изработуваат со шпатула, може да бидат со акрилна или со маслени бои.
Тоа е суштината, не е цела рамна површина, туку е има релјеф, релјефна. Добро, значи надворешноста е многу интересна кога се гледа. Не може само да се види, може и да се допри, може под опирот, значи како го допираме така да осознаваме боите, што боите има, се да... се не пропуштат вака да. Не. Добро. На дело така. Да го видиме, не знам. Така, мора така да се види на дело. Кажи ми, фуфу ти е заштитно лице, дали тоа значи дека на Facebook така гласи профилот? Да, Fufus Shop е на... Fufus Shop. Да. Значи, Doel Fufus Shop, Матеја, се е во едно. Се е во едно. Добро. Како можат они кои што сакаат да нарачаат да те најдат освен на Facebook профил? Така. Дали си активна на TikTok? Мораш да бидеш и на некој начин инфлуенсерка на Instagram? Не, на TikTok не, на Instagram има и таму профил исто за од Fufu Shop. Ама јас ги споделувам на свој личен профил, може да ме контактира дали на личниот профил, дали на Fufu профилот. На Fufu профилот имам оставен телефонски број или мејл адреса, така да контактот би бил лесен. Имаме повеќе места кај што би можеле да комуницираме. Дали тоа значи дека ќе го расшириш твојот бизнис и на двата факултети? Дали знаат некои веќе дека го работиш сето тоа? Така, да. На веќе на филозофскиот факултет во Скопје веќе колешките зна. И сега тоа беше баш интересно. Имам нов предмет сега во овој семестар, е педагошки дизајн. Па ме интересира што би учеле таму и таман може би конечно би го спила свој факултет со тоа што јас го сакам. И педагогија и дизајн. Дали ова сето ти што го работиш бара и некоја дигитализација? Дали примаш нешто од интернет што е дигитално па да го изработиш? Гледам идеи, али јас сето тоа го изработувам рачно. Добро. Што да им препорачаме на сите оние кои што одат на 5-6 факултети и ја сакаат да работат нешто ново? Добра организација пред се. Добро организирање на времето, трпение, многу големо трпение и желба. Желба. И желбата е пресудна. Ако сакаме, се можеме. Така. Затоа што ги работиш сите овие работи, сигурно велиш дека знаеш да црташ, дали правиш фотографии, дали сликаш, дали можеш такви работи да правиш? Да, јас сама ги сликам производите, така да сите делови што се застапени ги работам јас. Да покажеме уште нешто имаме? Не, мислам дека ги покажавме сите. Добро. Колку производи може да направи Матеја? Многу. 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 Добро. Главно, идеите се за што? Само накид, вакви, да речам, природа, друго? Сето тоа зависи од инспирацијата. Сега следува една абстрактна колекција, кај што секој сам би можел да свати. Пример, ова сега гледаме цвете и е цвета абстрактната колекција што доаѓа. Е, таму секој може да свати што сака. Е по-слободно. Дали тоа значи дека велиш дека ќе правиш колекција? Дали може тоа да се брендерира и да се понуди на поголемите, да речам, фирми? Так. Не знам, еве, например, да речеме Fufu колекција цветови или Fufu колекција так, абсолютно, накид. Абсолютно може. Да. Тоа го правиш само на ваков начин или може да произлезе, например, од тој накид и уште неколку видови? Може да излезат. Тука се обетки, може да се направи секаков, секаков накид. Само желба, како што рекам. Така. Желба и интерес. Да. Една година скоро искуство, нема ни година. Не. Сега овој септември. Овој септември? Да, така да е еден месец. Што направи Матеја за еден месец? Еден месец. Дали овој мал бизнес планираш да го прошириш, но за да го прошириш, так, нема да можеш сама да работиш? Се обидувам да... Има, разговарам и со повеќе луѓе и може би направила некој свој тим, па така би ми било полесно ширењето на бизнесу. За сега сум само јас. Па, ќе видиме до кога. Така. Ајде да ми кажеш колку време ти треба за да направиш, еве, да речеме, овој накид од полимерна глина и мониста.
Така, па обично монистата... Само да го покажеме тоа и да ни кажеш барем накратко процедурата, како оди сето тоа за да се добие таа форма. Ова е од полимерна глина изработено, не имам тука да ви покажам примерок од маниста. Обично со полимерна глина ми оди малку подолго изработката, а со маниста е малку пократка. Право, нели, добивам... Тоа е некој вид на бој на виножито, така? Да, тоа е всушност и виножито. Прво, нели, треба да добиваме идеја што сакаме да направиме, потоа... Го прошуваме секој... Фуфу, дали го пред? Го прошуваме Фуфу, дали се согласуваш да бидеш заштитно лице на мој производ, тој века да. И после преминуваме на изработката. Тоа се еден вид на ленти од секоја боја и се стават една врз друга. После тоа, пример, овие се премачкани, се како лакирани, да речам. А овие се мат, исто и тука имаме избор. После тоа се печат. И многу интересно, кој материјал не се менува бојата од како ќе се печат. На што се печат? Ворелна, во печка. Значи и за тоа има степени колку? Точно, има степени. Ако се препечат, тоа ќе ништо? Ако се препечат, ништо. Наново, така? Наново, да. Но треба да имаш и повеќе материјал за во случај да треба наново. Така, нормално. Од едно такво печење колку излегуваат? Парови. Па зависи колку ги клаваме да се пече, толку излегува. Добре, јас реков да не треба еден пар да се пече, па потоа друг. Не, можат се стават на табла и колку што оставаш, толку излегуваат. Не мора да се печат едни по едни, нема никак, не може да се измешаат. Не, како пластелина всушност материјал. Добро. Тој материјал со цвеќето како се изработува сето тоа? Основата е паста. Пастата изработувам јас и после тоа само се нанесува на платното. Изработката нивна трае уште подолго, бидејќи секој слој мора да се исуши, па за да ставиме нов слој. И треба да имаш многу бои. И многу бои, да. Во резерва. Многу бои, да. Што се случува кога ќе погрешиш? Па, ништо. Дали тоа може да се преправи на истото, да се преправи со друга боја, за да... добиеш некоја форма или не практикуваш така? Па, ова директно да се преправи, треба, пример, да се извади цела маса, па долу останува друга пата подлога, би било потешко да го преработам, пример, да ги направам сега овие цветови виолетови, отколку да го изработам на ново. Добро. Што ти било до сега во порачките најубаво што си го изработила? За кого, за какви пригоди најмногу се изработила? Го знаете, на кој прст ке ти го откина, така ке те боли повеќе. Исто така и се изработките. Јас ги сакам сите од нив, така да не можам да кажам дека некој од нив би ми било најдраго. Добро. Дали некој те побарал да изработиш, да речеме, накид за вединг? Па не, се уште не. Се уште не? Се уште не. Добро. Јас мислам дека... ги истрошив сите прашања, што сакав да ги прашам, дали имаш ти нешто да додадеш? Да, едно би препорачала, они што се љубители на уникатните подароци на обични додатоци, да го посетат профилот, да подарат нешто на роднини, девојки, жени, баби, па осликарските платна и на... Дали, извини само да прашам, дали можеш да насликаш некој збор, некоја реченица да ја направиш? Да, зашто да не. Да. Да. Добро. Значи, сите оние кои што сакате, ја сте заборавиле да честитате годишнина, не знам, роден ден, побарајте, а Матеја Поповска, таа има само 19 години и има одличен другар кој што се вика Фуфу и има одличен мал бизнис кој што во иднина треба да прерасне во голем и кога ќе прерасне, тоа ќе разговараме со генералниот директор на големиот бизнис, а не со Матеја. Готов, договорен. Може така? Може така. И нема да не заборавиш. Никако. Добро. Тоа се вика чесен збор. Добро. Јас мислам дека сите оние кои што не гледа, ужива во нашиот разговор, го направивме така лесно, едноставно, да дознаете за што станува збор, ќе имате можност овој разговор да го погледнете и на нашиот портал. Младиот уметник со мал бизнис кој што сака да прерасне во голем. Матеја, на крај една препорака до сите, до твојата генерација и до двата факултети, да не се сакираат, ќе бидат двата завршени. Да, сите ќе биде супер. Само желба, време, трпение и љубов и многу среќа. И многу среќа, тоа е секако среќата ги прати храбрите и младите.
Ja би споделила само уште едно, ни го раскажа во средно еден професор. Добро. За среќата. Ни рече, демек не се битни толку ни парите, ни љубовта, колку што е, ни здравјето, колку што е битна среќата, нели, кога биле на Титаник, луѓето имале и љубов, и здравје, и пари, ама немале среќа. И на крај, нели, Титаник потона. Така да најбитна ни е среќата, па се доаѓа заедно со нас. Добро, Титаник потона, ние го изгледавме Титаник, и многу солзи на тие потонати луѓе, како и да е. Ти благодарам за твоето гостување во нашата програма и верувам дека во иднина сите овие изработки може би ќе видат дели од нашето студио, може би ќе добиеме некоја изработка и со лого, нашето лого. А, не, усе уште нема со нашето лого, имате некои подароци, но тоа сакам може да би еден ден... Така. Може би еден ден и со вашето лого. Ние си добивме подароци и вие ако сакате да си добиете такви изработки како што ги прави уникатни Матеја, тогаш знаете каде да ја побарате. Не оставаме телефонски број, го имате на профилот и верувам дека сите ќе уживаме заедно. Понатаму се она што е интересно, дај Боже да направиш може би некоја изложба каде што ќе ги видат сите твои изработки. Уште еднаш има и убав ден. Исто и ве, ви благодарам. Ние продолжуваме понатаму, слушаме одлична музика и гледате и слушате радио што се гледа. Каде? На 96.8 FM. Сада не сум пусти жеден да те ми